За утре е предвидена патрула составена од представници на земјоделскиот инспекторат, на полициската станица и на противпожарната единица и други локални служби, која ќе изврши обиколка на населените места Невичани, Рајчани, Пантелеи и други со цел на терен да се согледаат состојбите во услови на зголемена опасност од пожари. Оваа предсе превентивна активност се спроведува на стартот на така наречената бела жетва. На житата и меѓу другото има за цел да влијае земјоделците да не ги палат срништата, како една од најчестите причини за пожари со големи размери. Патем доколку се забележи палење оган на отворено, инспекциските служби ќе поднесуваат прекршочни пријави, според кои е предвидена глоба од 300 до 1000 евра. Од досегашните патроли веќе се откриени неколку подпалувачи на страништа, на кои се поднесени соодветни пријави. Тоа само по себе е опомена земјоделците и целокупното население во овој период да не палат оган на отворено, бидејќи бујната вегетација веќе е во фаза на сушење и е лесно запалива. Инаку од подрачната единица за земјоделие, шумарство и водостопанство велат дека тревните површини и шумите најчесто се палат намерно. Заради нова вегетација за напасување на добитокот и заради обезбедување на сеча на изгорени површини.